Почитувани корисници, согласно уредбата со законска сила донесена од владата, како мерка за превенција и намалување на ризикот од ширење на вирусот, за време на вонредната состојба сметките ќе ги добивате по електронски пат. Приватните корисници на мобилни услуги и Магента 1, кои немаат активирано е-сметка, ќе добијат известување и насоки за преземање на сметката за месец март преку SMS порака. Корисниците на фиксни услуги и сите останати корисници кои немаат активирано е-сметка, може да го направат тоа брзо и лесно преку веб-страницата telekom.mk/активирање-е-сметка или преку Телеком МК апликацијата. Корисниците кои имаат активирано е-сметка, ќе продолжат да ги добиваат своите сметки на истиот начин и во истиот формат како и досега. На деловните корисници на мобилни и фиксни услуги и Магента 1 бизнис пакети, е-сметката ќе им биде доставена само преку електронска пошта. Сметките можете да ги платите брзо и едноставно од дома, преку веб-страницата telekom.mk/плати онлайн или директно од вашиот мобилен телефон преку Телеком МК апликацијата. Со приемот на сметките по електронски пат ги задржувате истите права и обврски. Но и покрај ова, доколку сакате да продолжите да примате сметка во хартиена форма, контактирајте не на 148888, најдоцна до 13 април 2020. Да останеме поврзани од дома. Македонски Телеком.